Леле. Јас сум Димитар Митревски, ученик во Основно училиште „Димитар Влахов“. Сега ќе ви покажам како се решава од тестот број 4, задача 4 и 5 од трет тематски тест за деветто одделение. Задачата гласи. Задачата 4 гласи: Реши го со метод на спротивни коефициенти системот равенки. Системот е x минус y еднакво на 2, x плус y еднакво на 10. Можеме да видиме дека минус y и плус y се спротивни. Ги собираме x и x, ќе добиеме 2x. 2 и 10 ги собираме, добиваме 12. Ја препишуваме втората. X плус y еднакво на 10. Гледаме дека коефициент пред x е 2. Значи треба да го поделиме 12 со 2 и ќе добиеме 6. Вредноста за x е 6. Ќе замениме во втората равенка. 6 плус y еднакво на 10. Ќе добиеме x е еднакво на 6, а y е 4. Y е еднакво на 10 минус 6 е 4. Решение на овој систем равенки е подредениот пар 6, 4. Втората задача, таа е број 5, гласи: Два броја се однесуваат како 3 спрема 4, а нивната разлика е 4. Кои се тие броеви? Ќе ја поставиме вака задачата. X спрема y е еднакво на 3 спрема 4, а нивната разлика ќе биде x минус y еднакво на 4. Ќе го користиме својството на пропорцијата, x по 4, 4x, и y по 3, 3y. X минус y еднакво на 4. Тоа е x еднакво на y плус 4. 4 по 4, отвораме заграда, y плус 4, затвораме заграда, еднакво на 3y. Втората равенка ќе ја запишеме со m, да не ни се повтара. 4 по y, 4y, плус 4 по 4, 16, еднакво на 3y. Пак пишуваме m. 4y минус 3y еднакво на минус 16. Втората ја препишуваме, x еднакво на y плус 4. 4y минус 3y е y еднакво на минус 16. А x е еднакво на минус 12. Одговор пишуваме, тие се броевите минус 12 и 16. Ви благодарам на вниманието.